Четири ракометни екипи од Делчево, Виница, Свети Николе и Штип ќе бидат дел од хуманитарниот ракометен турнир кој во недела со почеток во 12 часот ќе се одржи во салата при Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо во Делчево. Организатор на овој турнир е ракометниот клуб Делчево, а средствата од влезницата која чини 30 денари ќе бидат наменети за помош на малиот Матеј. Овој викенд во недела во 12 часот во спортската сала на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо ќе се одржи еден ракометен хуманитарен турнир, на кој турнир ќе земат учество четири екипи од Македонија. Значи, тоа е нашата екипа Ракометен клуб Делчево, Ракометен клуб Виница, Ракометниот клуб Овче Поле и машкиот Ракометен клуб Текстилец од Штип. Се надеваме дека со овој турнир ќе привлечеме голем број спортски љубители на ракометот, да дојдат во спортската сала и да гледаат еден несекојдневен спектакл, а со тоа и да донираат по 30 денари за Матеј Стоилов, тоа е дете на кое му треба лекување во странство. Се надеваме дека ќе дадеме еден мал допринос и прилог, за да може успешно да го продолжи животот понатаму. Делчевските ракометари и ракометарки ги покануваат љубителите на овој спорт да присуствуваат на интересни ракометни натпревари, а воедно да ја покажат и својата хуманост на дело. Јас сум член на ракометниот клуб веќе 6 години. А нашиот клуб секогаш покажува хуманост во многу ситуации. Каде што постои љубов, таму постои и живот. Со нашата најголема љубов, тоест ракометот, да му пружиме живот на малиот Матеј. Со секој постигнат гол до негово побрзо заздравување. Немојте да губите вера во хуманоста, бидете и вие дел од овој хуманитарен настан. Тој настан ќе се одржи на 21 февруари, недела, со почеток од 12 часот во спортската сала на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо.